Нов корона проблем се појави во општините од регионот, откако превозниците одбија да ги возат учениците на пракса. Еден месец по стартот на учебната година, практичната настава во средните стручни училишта не може да се реализира во целост, зашто добар дел од учениците нема кој да ги донесе во училиштата. За сега учениците кои што се од блиските населени места, како Три чешми, Балканска Баби, доаѓаат на свој трошок или со родители кои доаѓаат на работа, а од другите места сѐ уште не доаѓаат учениците, затоа што и редовно нема превоз. На пример, од плачковичките села нема превоз, редовна линија, па и не можат да дојдат учениците. Состојбата е идентична речиси во сите средни училишта во регионот кои имаат обврска да реализираат практична настава. Во фаза на потпишување на договор се 10 релации од понудените 15. На една релација немаше ниту еден економски оператор пријавено, а четири се рушливи заради тоа што се неприфатливи со астрономски суми на средства. Конкретно, договорите сѐ уште не се потпишани. Во четвртокот извештајот од спроведената постапка е направен. Превозниците, нормално дека според добиените цени и според од јавната набавка и според условите на теренот, претпоставувам дека можеби ќе негираат. Проблемот настана откако бројот на ученици кои треба да се превезуваат поради ковид мерките се редуцираше на 50% од капацитетот, а дополнително се намали и бројот на ученици кои треба да се превезуваат, па целата работа за превозниците стана неисплатлива. Иако контакти на релација превозници, училишта, општини имало, за сега соодветно решение не е пронајдено. Да, тоа прашање сѐ уште, за жал, е отворено, не е решено. Обврска на превозниците кои што го добиле тендерот е да го испочитуваат она што е предвидено со тој договор, меѓутоа, бидејќи ситуација се промени во смисла на број на ученици кои што ќе го користат превозот, значи, тука настанува основниот проблем. Се надевам дека ќе најдеме некој решение кое што ќе биде во интерес на двете страни. Дури 30% од учениците кои учат во средните стручни училишта се врзани со превоз. Тоа значи дека можност да следат практична настава во моментот им е ускратена на околу 1500 ученици од регионот.